Сега ја повикувам господјата Грозина Ременски, универзитетски професор. Добро вечер, Битола, добро вечер, почитувани битолчани. Како и во минатото, така и денес, Битола знаеше и знае како да ги почитува и да ги вреднува историските придобивки на својот народ и на својата држава. Битола, која што е град на револуционери, на народни херои, знае колку боли погазувањето на придобивките од антифашистичката војна на Република Македонија. Сите оние кои што дадоа крв 29.000 борци во Втората светска војна, ги дадоа своите животи ние денес да живееме во слободна и независна Македонија. Тие ни оставија аманет никогаш да не го заборавиме злото на фашизмот и антифашизмот да го втемелиме во сите наши борби за подобра иднина и за демократизација. Битола не може да го заборави понижувањето од јули 2011 година, кога желни за власта ја пазари амнестијата на воените злосторства во 2001 година. Битола, сите честни битолчани, секој човеколюбив граѓанин не може да го заборави амнестирањето на воените злосторства, исто како што не може да го заборави плачот на загинатите битолчани од Вејце во април 2001 година. Злоупотребувајќи го името ВМРО-ДПМН и така наречените патриоти се јавуваат и сакаат да се представат како спасители на македонскиот народ и на Македонија. Да ги запрашаме, од кого тоа не браните? Од македонците? Од Бранко? Од кого? Јас би им порачала, аман, доста е. Доста не бранете. Ако сакате да им помогнете на Македонија и на македонскиот народ, одете си, напуштете го авионот кој што го кренавте толку високо и го оставивте да лета без пилот. До кој дереже дојдовме? Што направивме и што треба да направиме? На сите овие прашања, почитувани граѓани, ве молам да си одговорите самите себе си. Не заради политиката, не заради политичарите и заради партијата. Одговорете си самите на себе. Бидејќи одговорот си го должите себе си и на своите деца. Сите оние кои што планираат честно да живеат во Република Македонија, да работат и да создаваат иднина, мора да си одговорат на овие прашања. Да не дозволиме да продолжиме Македонија да го носи епитетот на печалбарска држава. Да не дозволиме Македонија да го носи епитетот на земја на баратели на Азија. Подсетете се, колку пати во секојдневното живење сте ги слушнале вашите сограѓани да се запрашаат кога ќе добијат социјална помош, дали ќе ја добијат по приоритетните листи или пак ќе чекаат да дојде на ред листата на дискриминирани и обесправени. Така е со социјалната помош, така е со субвенциите, така е со стипендиите, така е со сите пари што државата ги дава на народот и ги натера да мислат дека не ја заслужуваат и платата што ја земат, и пензијата што ја земат, и она малку пари што го добиваат. Се прават листи на привилегирани лица, на привилегирани бизнисмени, привилегирани стопанственици, привилегирани дуќанчи.
но од другата страна се листата на оние кои што се предплатени на инспекции, предплатени за казнување. Ајде сега да се запрашаме, кој тоа го дели и го подели народот? Да не се залажуваме, почитувани граѓани, дека оваа власт ќе ја доведе Република Македонија пред портите на Европската Унија и НАТО. Тоа е далеку од нивната агенда. Бидејќи доведувањето на Република Македонија пред портите на Европската Унија и НАТО ќе значи воспоставување на правила и контрола. Онаа контрола од која што власта се плаши како ѓавол од темја. Ги задолжија нашите деца, ги задолжија нашите неродени внуци и правнуци да го враќаат нивниот долг од луксузите на бетон и бронза. Чумни се барокни фасади, кога внатре се е труло и почнува да смрди. Во недостаток на систем, во кој што граѓаните ќе бидат заштитени, Груевски и владата наметна владење со сила, со закани, со уцена, со протекционизам, со непотизам, владење по партиска директива. Во отсутство на владење на правото и на правичноста, граѓаните се повеќе ја губат вербата во институциите. Ние граѓаните сме тие кои што треба да се залагаме, да го вратиме, да го воспоставиме, да го бараме од политичарите, да ја го бараме од опозицијата, воспоставувањето на системот на вредности, правила, процедура, демократија, се она што денеска го немаме. Затоа што единствено така ќе се врати вербата во институциите, ќе се врати вербата во животот и во иднината на оваа држава. Треба да се бориме, да воспоставиме систем кој што ќе биде управуван од стручни, честни, совесни и компетентни кадри. Тие треба да бидат гарантот дека ќе изградиме правна сигурност за себе, за нашите млади, за нашата идна генерација. Само со правна сигурност и со гарантирани човекови слободи и права, гарантирана демократија, оваа држава може да обстои и да биде држава. Сите зборувавме дека 24 декември е падот на парламентарната демократија во Република Македонија. Јас би додала, 24 декември беше само кулминација на политичкото насилие и праќање на порака на сите оние кои што сакаат да се побунат за правда и законитост, да им се каже дека однак пред ќе бидат задушени. Но ние денеска, сите овие луѓе кои што се собра и што се собираат на Народниот парламент, зборуваат дека имаат храброст да кажат не на политичкото наследство, да кажат да за иднината на своите деца. Сите ние, граѓаните на Република Македонија, во отсуство на познавање и признавање на политичката одговорност на носителите на власта, треба да ја земеме одговорноста за собствената иднина и иднината на државата во своји раци. Сите ние треба да бидеме одговорни во носењето на нашите одлуки и да избереме каква Македонија сакаме да имаме. Да ја вратиме довербата на институциите, кои што наместо заштитници на народот се претворија во полтронски гнезда, на уплашени работници кои што треба да прашат дали треба да работат и дали смеат да работат, за да се ја зачуваат и така малата плата што ја зимаат. Ова е порака и до нив. Не плашете се.
Го разбираме вашиот страх. Бидете совесни и дадете си го одговорот самите на себе ако не сакате да го кажете јавно. Но на денот, кога ќе имате можност да бирате, застанете и размислите. Каков одговор ќе им должите на своите деца кога ќе ве прашаат за каква Македонија одлучивте да живееме и да живееме. Сите ние кои што ја делиме оваа одговорност сме тука пред вас. Вашиот број кажува дека сте свесни, разбудени сме, а кога сме разбудени, значи дека знаеме какви одлуки ќе носиме во. Благодарам ви.